мислам дека од 90 или 91 точно на Денисмит. Ова пред тоа беа некои скромни проби на нешто. Така да мислам дека таа година 90-91. Почна некаде 91-92 и почаа по радио да пуштаат, но ние бевме баш онака ќе не пуштат и ќе дојде некој вулгарен збор одма ја кратеа песната. Се до појавата на 103-ка, нели можноста таму да се пуштаат стварите без никаков проблем, без никаква цензура. Прва демо снимка направивме 93-та година, Револуционерот. Тоа ни беше онака прво нешто што го снимивме и мислевме дека е доволно добро да го дадеме кај Виктор Георгиев Виджи Црна хроника. Единствениот медиум од тоа време за да видиш колку е саат со твојата музика и негде да ја пласираш. Црна хроника не е создадена јако влегов таму, тука е создадена неколку години пред тоа, значи со почетокот на 103 како радио. Не знам точно која година почна 103 како радио, веројатно 91 отприлика. Јас случајно се запознав со водителот на емисијата, кој што ме покани да водам место него, бидејќи тој имаше други ангажмани. Ја превземав и ја водев 10 години. Не знам, 90-ти беа зезната генерација, знаеш, ембарга, лоши порнофилмови, војни, што не наведе да размислуваме така малце по-бунтовно. Четврта, пета, шеста, веќе заживеа сцената, седма, осма, значи до тој период би го оценил како златно време на појава на вистински македонски андерграунд хип-хоп артисти и хип-хоп групи. Прв пат цртав виновник за тоа е Страйк, 96-та, 95-та, 96-та. Ме повика со него да му правам друштво. Цртавме со 2 спреја и 3 тегли со боја. Јас знам дека ние го работевме тоа без да имаме профит. Го работевме тоа за да се презентира хип-хоп. Се собираме да правиме муавет, сите битни луѓе што треба да направат муавет кажуваат нема сцена. Ема добро, кој да ја направи таа сцена? Да, и тоа беа почетоците, значи како што снимавме, а после тоа значи како што поминуваат годините, така немањето услови, значи да произведеш ритам, да она, те тераат, значи да измислуваш. Процесот е следен, зимаш сајзер, ама обавезно да има звучничиње. Ставаш, пираш тој сајзерски бит, ставаш микрофонот врз звучникот и над звучникот се лепиш ти. Порано немавме проблеми од типот каде ќе настапуваме, пред кого ќе настапуваме, колку пари ќе се земе за тоа, дали ќе има публика, дали нема да има, дали ќе има продажба, нема да има продажба, ништо не беше, значи комплетно не беше ништо важно. Беше важно да има рап во Македонија. Сите тие години, значи од 94-та година до кај 96-та-7 веќе пробувавме умало дека со другарите да снимаме песни, да бидеме раперски активни, учевме од постарите, информациите беа привилегија да ги примиш од некој друго мало. На нас не фалеше тогаш информација доста не фале. Тешко се стигаше до музика и тешко се издаваше музика во таа време. Па мене ако ме прашите каде се родил хип-хопот во Скопје, мислам дека најголем удел имаше клубот Пони. Од 96-та до 2000-та, 2001 све што беше алтернативно заедно се собираше на крупче, на форум. Имаше, се седеше на крупче, сега е фонтана направена. И таму се собира буквално сите. Не е битно каква музика се слушало или кој од кој е мало бил, значи сите искачаат таму. Рапови кај имаше, што знам, Вулкан имаше, знам. Копакабана беше можда најраперското место у градот. На касетофонче слушам баше како е и па чекај, македонски добро звучало, сега што боле од амерички. Што ме навлече? Слушав музиката, почнав да слушам македонската, дознав дека има и македонска музика. Па не знам, требаше години за да решам дека сакам јас да бидам дел
Абе, тоа доаѓа некако нормално. Знаеш, ако сакаш рап, ќе сакаш и да направиш рап. Па ќе ти кажам единствена опција, бре. Ми дое тој рап као излез, брат, од целата беда, брат, што ја живеев у мал стан со тројца, брат, браќа, со една блата, знаеш, и тоа ме натера, брат, вајда, ме натера да почнам да ја слушам таа музика, брат, што има Педер еден филм како да излезе од тој јад и чејдмер, Педер. Venuto morito како куќа брава, хатот нека столада глава, јас сум препен глава, не ми треба слава, ничим прямо стоп, и реалноста мава, двер на двер, пола се побира, кол на кол, душек не отизира, изборено се што со мене ексистира, оставете ме само, оставете ме на мира! Значи, кога и да сме снимале, се тоа било платено. И сме научени дека така се стигнува до нешто, дека на тој начин, затоа што кога сакаш не ти е проблем ни пари ништо, значи сме одвојувале од сивито посрано у основно и у средно, што сме го јаделе, сме собирале пари за може да се сними нешто. Снимањето прва студиска трака кај Против сите, ја го рецитирам текстот цел од еден тек. Седнувам, Гоце ми го пушта, ја прв пат си го слушам гласот, тоа е еден зезнат феномен. Кога прв пат си го слушаш, нели, вокалот, не ми се свеѓа. И викам, ништо прецитирувам, и станувам и бубрегот од трема ми вика, ништо, седи. Ко багабонти, знаеш, онака, ко багабонти, големи јакни, широки панталони, слечени, се гледаат гаките, не, денес гаките ги собрале, ко, не знам, ко бабине до овдека панталоните ги дигнале. Ко ти кој идеш на работа. Така исто. И никогаш, ако слушаме песна од Агот, Планисток, од Егијата, па пеат тие големи, некои се уште се, никогаш свесно немаше да кажеме, сега мора да направиме подобро од ова. Туку само ќе ја слушниш, ќе видиш нови начини на рецитирање, нови начини на продукција, на семплување, на скреч, и тоа некако може да ти инспирира. Дури во 2000-2001 се навлековме многу на класичниот троапс на Силвер. Виновник за тоа според мене е Дауер Делайнер. Тој беше првиот што представи класичен Силвер троап во градов и после тоа беше тотална револуција. Бум, сите цртавме Силвер со сите можни бои. Stop slapping. Stop slapping. Stop slapping. Уметникот е, како да ти кажам, он се осеќа најбољи и најона добра на планетава кога он уметникува. Разбираш, значи, само тогаш е среќан, на вистински, не знам како да ти кажам, ја обично живеам често надвор од мојата комфорт зона, значи неам некоја комфорт зона, единствената моја комфорт зона е уметност. Тоа е некоја си, да не кажам,
внатрешна игра во нашиот свет која играме само ние цртачите. Ја го пишувам моето име и секогаш знам дека дури да е најмал тагот, во очите на цртачите ќе бидам најголем и ќе бидам заприметен. Исто така како што ја кога шетам по овој град ги заприметувам подписите на другите цртачи. Тоа е едноставно затворена комуникација меѓу нас цртачите. Од почеток така долго време посветив на основните звуци, усовршување некои ритми, комплицирани контраритми. Сме почнале како рециклатори со семплови. Не можеме да се правиме свирачи, никој од нас не знае ни ноти ни ништо. Све е по слух, на уво. Семплувањето, посебна естетика на звук. Мене тоа што ме привлече од рани 90-ти код семплувањето беше што види, не знам ноти, правам музика, го ебаме системот. Значи, немам конкретно некое мислење, пошто ги користам и двата методи. И сум свирал, и сум семплувал, а и сум комбинирал, значи, семпл и да го покријам со моја музика, да го. Ако некој кажи дека или да свириш, поточно или да семплуваш, или ако немаш MPC ритм машина, не си прав битмейкер или не знам кој му, не е вистина, пошто зависи од кој звук и кој стил сакаш да го доловиш. Моите битови сакам да има душа, најпрво, значи пред се, значи битот да си ја кажува приказната, да пее, значи он да рецитира. И најчесто семплувам soul funk, малце поретко джез и блуз, што некако тоа ми е најскладно у целата музика, тоа го слушам на страна од рапот. До ден денеска сум му благодарен на татко ми што е на времето набавил систем со вграден грамофон, преку кој што можев да семплувам некои сегменти од фанк музика, диско музика најчесто. Убаво е кога во една екипа има и битмейкери, и продуценти, и MC-ња, а последниот дел со на мастерингот, што стана многу интересен топик во Македонија, тоа е можеби најбитниот дел од вкупниот проект. Во смисла на имаш луѓе кои што рецитираат, имаш луѓе кои што работат музика, имаш луѓе кои што го составуваат тоа и тие луѓе треба да бидат изолирани од човекот кој што треба да го направи финалниот производ. Бидејќи објективноста тука се меша. Секогаш кога сум настапувал, без разлика кој момент било, се трудам да имам комуникација, односно пренесување на енергија со публиката. Види, знаеш што е интересно, и мислам кога си дете, кога ти рецитираш и гледаш околу дека никој не рецитира, не знаеш, си викаш, окей, значи ова е посебно нешто, ме разбираш? Не е како да го занемариш, ме сваќаш. И ако не е инструмент, не е нота, Нема врска, тоа те многу години има правено музика и викаш, ама толку сум правил, тек сајле да престанам. Ама пак тоа е исто, знаеш как доодаш да кажеме на работа и да чекаш решение, да кажеш, ала толку време сум тука, една година, најуше еднакви по работа, може ми дадат решение. Така и ние, 10 години правиме веќе 11-та, може ки биде еден ден за нас, разбираш, не сум кажувам. Брат, за фристайлот нема многу што да се збори. Фристайлот е, брат, не знам како да ти кажам, мене дури може некам глупо да звучам, ама некој кога не ми е тоа многу лесно, брат. Не знам, и од мал рецитирам фристайл и не може да го кажам или дарба е сигурно, али 90% е напорно рецитирање, ама буквално во секој можен момент кога можеш. Браво!
pozadini skrečovi do mikrofoni rokati na sliki starovi i dobio sprej, prvi si prikalo sudovi dva, neki si katoni nenostarerovi brejhija. Вистинскиот хип-хопер што сака да направи добро нешто за културата, гледа една заокружена целина и не се ограничува само на еден елемент од хип-хопот. На почетокот Хип-хоп Македонија, екипата на Хип-хоп Македонија држеше предавања со по стотина слушатели. Значи беа фул точка, беше фул амфитеатарот, значи на филозофски факултет. Мене ми интересира разликата помеѓу 50 Cent и Public Enemy. Која е таа разлика помеѓу овие двајца? Помеѓу тие два се Не се според тоа 50 Cent и Public Enemy. Public Enemy и Fear of a Black Planet да се слушаше 200 години 50 Cent уште 5-10 млади ги се палат на 50 топ. А зашто е тоа така? Зашто социјалата го ствара квалитетот, комерцијалата се Видете, во основата се е така. Било која динка, било кој народ, било која форма на животот во светот иде до еден врв и после оди надолу. Така и не ме изненадува и тоа што се случува со рапот. Значи, не може се да оди постојано нагоре. Секоја музика, као музика, као например и рап музикава што е, секогаш, значи како што станува популарна, така има секогаш се стреми например да излезе од својот контекст, од својата идеологија. Значи ја губи идеологијата. Има повеќе проблеми хип-хопот кој може да се диагностицира. Првата е глобалниот систем, тоест неолиберализмот во кој пропагира брзо, ефтино поимање на работите, спектакли, гламур, инстант кариери, инстант песни. Реалноста не е така. Интернет. Секој има дома интернет, секој има YouTube. Значи, многу полесно сега пораката, ако се работи на пораката, може многу полесно да се пренесе пораката. Арно, ама има едно арно, ама. Сега малце као да се разводенила работава и таа порака што треба да се пренесе, а има момент, има можност, слабо се пренесува. Значи зборам за за емисии. Пример емисија немаш ти. Не за хип-хоп. За музика во вистинска смисла на зборот немаш дебатни емисии. Немаш размена на ставови. Така се одржува култура, така може да допре твојата порака до луѓето што те виделе. Се случуваат работи што се парадоксални за македонската хип-хоп сцена, а тоа е да се делиме на наши, ваши, нивни или не знам чии какви. Сите мислат дека знаат, меѓутоа никој не инвестира во хип-хопот. Нема едноставно, никој не сака да даде пари, никој не сака да го поддржи македонскиот рап како таков. Премногу е хард македонскиот рап за нив. Порано кога не беше мејнстрим рапот, да кажам, имаше помалку луѓе што слушаат рап, помалку луѓе со кои ти можеш да разменуваш информации за рап. И се почитувавме еден со друг, затоа што као езотеричен круг се сметавме, као многу малку луѓе знаат за ова и ние ќе се држиме, јаки сме. Тогаш дојде идејата, ајде да се шириме, и кога се прошири, откако се прошири, почна раперите као, еј брат, ој не е реал, еј брат, ој прави вака, еј брат, тетки стана, сите станаа тетки. Ние сме тренирали на иницијатива многу пати.
Многу пати сме пробале да собериме, ајде дружба да направиме. Тоа се гледа и по настапи. На настап кога ќе појдеш, сто во групи да перите. Не знам дали знае некој дека после настап да перите сто во купчи. Ова купче си живее меѓу себе, она купче си живее меѓу себе и ова купче. Да, ја ќе му речам здраво, шапреш, добар си. Тој ќе ми рече здраво, сакаш пиво, сакаш ова. Ама да седнеме и да правиме муабет нема. Пошто ќе си го свртиме сите грбо и ќе си ја гледаме само нашата маса. Проблематично е да го прашуваш некој вака, затоа што некој што е постар, колку мене, тогаш кога бил помлад, едноставно поинаква перспектива имал на животот, бил по-безгрижен и така натаму и така натаму. И секогаш таков некој кога ќе сретнете, како кажува дека тогаш музиката беше тоа, а ова денес е срање, или тогаш се правеа филмови, овие филмови се срање, знаете дека тој тоа не го кажа објективно и не сака тоа да го каже. Него подсвесно самиот тој како човек е сврзан за времето кога бил млад, безгрижен, полесно му била живеачката, а сега е постар и има повеќе обврски и проблеми и така натаму се што си носи животот со годините. И кога ќе каже тоа беше добра музика, ова денес е срање, да знаете дека он не се врзува со музиката, него се врзува со перспективата, со призмата низ која што ја гледал тогаш таа музика. Се врзува со тогаш како се осеќа. Затоа така вика. И ја не можам да кажам тогаш имаше подобар рап од денес, иако многу мина тоа ќе го кажат, зашто денес има секаков рап, ќе најдеш и таков како тој тогаш. Да се направи денес организација за промовирање на хип-хопот е во најмала мера дискутабил. Од една страна е огромна потребата за младите кои се идентификуваат со овој хип-хоп да го поимаат, да го формираат правилно, но од друга страна треба да видиш колку луѓе има во оваа хип-хоп култура денес за да треба да му се пренеси нешто такво. Нема потреба да влечеш музика што сакаш у таков лавиринт. Нема нието што можеш да го обавиш кон друг аспект на хип-хопот, да го обавуваш у регистрирање како движење. Движењето си постои и да го регистрираш пак ќе постои, да не го регистрираш пак ќе постои. Ја мислам дека е многу потребно да има таква не една организација, туку неколку организации треба да има. Ја реков ако се грижа за доброто али треба да рапот, само напред. Тоа е тоа. Значи цело време да се едуцира. Младината, што е како зашто. Доколку тоа се направи, ќе дојде некој ќе го испогани. Без разлика каква идеја и мисла е на почетокот. И боле да не се дираме у тоа. Не знам сега, брат, размислувам од сосема друга перспектива на повозрасен човек. Ако има ентузијасти меѓу младите, слободно нека го направат и нека се држат. Али сме пробувале многу пати било испогането од нечија страна и така. Секој за себе и кој никој за никој. Секој за себе и кој вере. Тоа е како предност би било плюс. Значи голема предност би било да имаме нешто тако да. Зашто да не? Мислам
издаваш албум, го носиш таму, они ти го промовираат. Го промовираат не само тука, но други земји. Дознаваат луѓе за тебе, се останат, они те повлекуваат на концерти. Не знам, ти допринесуваш за нив, они допринесуваат за те. Со други зборови. Фали така нешто, да, не дека не фали. Има потреба, ама има потреба од артисти, брат. Артисти што ќе дојдат со нешто ново. Дај ми нешто ново. Нешто што не сме го чуле. Ако доеш ти со нешто ново, брат, ќе почнам да го слушам ја, ти. Овој, оној. Знаеш, и кога се ствара таа група, брат, од кога се ствара тоа движење, институциите сакале, не викеле, брат, ке мора да улеетат у целте филм и да кажат, гледаш, ние сме со нив. Би било супер негде да има млади да се социализираат, малце да се спојат поише, баш зборевме преска дека бибои во Македонија нема. Тоа е многу, за мене, дел што фали, онака брейкденсот, е дел од хип-хоп културата секаде. Например, у земји како Грција и Бугарија на толку високо ниво развен, кај нас го нема устави. Има тие ден студија, ама не е тоа хип-хоп, не е улица онака, тоа се... Треба да има луѓе кои што ќе бидат доволно моќни да повлечат да створат еден таков систем у кој што ќе имаш ти и медијско покритие, и продукциско, и издавачко покритие. Зборам за хип-хоп, за нашиот хип-хоп, сваќаме се, разбираш. Значи не е за тоа што ни наметнува некој друг, зборам за оригинален хип-хоп. Доколку постое цврста, како ти кажам, некоја, дали продуцентска куќа, издавачка, пак и систем, како што кажа, кој што ќе ваде на површина квалитетни ствари. Значи да функционира независно, да се знае која е каузата. Да, ама тоа е многу тешко да се направи, затоа што многу владе его кај луѓето, разбираш? Па веројатно и тоа е знак дека штом почува да се врзува со академизмот. Академизмот е као некаква си потреба да сочувате нешто што ако го оставите само по себе, може да изумре. Оставите го да живее само, не го одржувате, природно ќе изумре. И вака се, ако ја почнете академски, не. Феминизмот како движење, ајде се академски малку, ќе врземе тоа со философија, хип-хопот ќе врземе со некоја философија, со некоја социологија, со некаква си мета теорија, па тоа ќе го задржиме така да живее во светот. Во основата тоа, ако е природно, ако има во себе се уште витални енергии, тоа ќе продолжи да функционира. Не мислам дека може насила само да се држи поврзано со некаков си академизам, али реално да, би било супер човек да може да предава на факултет и после да иде да снима рап, не? Тоа би била добра идеја. Поентата е ти некојаш мораш да им ја удариш суровата реалност у фаца на луѓето. Таа една позната фраза хип-хопот ми го спаси животот, може не толку експлицитно и 100%, но во голема мера истото го чувствувам за мен. Хип-хопот е музика со коефициент на интелигенција. Луѓето кои што го прават мора да бидат интелигентни, умни, просветители. Тоа беа луѓе од улица, ама они знаеа што имаат и они се однесуваат потполно аристократски. Не ќе ништо да се имаат со светот, баш од некоја дистанца критикуваа светот, зборуваа за светот. Што ме научи на хип-хоп? Доста работи. Ќе потенцирам една само. Во уметноста, а и во животот, не е битно што правиш, него како тоа го правиш. Има научено на слога, на почит, на толеранција, на такви некои морални вредности кои што
некоја друга музика не може да те научи. Мене ме научи не прави рап. Да бе, не прави рап да ти, шо? Битбоксот ме научи да бидам покреативен и повеќе да експериментирам во животот, значи не да одам по шаблон, него и да копирам во животот, не да копирам, чисто да експериментирам, небитно колку би било добро, сепак оригиналот е повеќе ценет од копијата. Музиката од мене има направено подобар човек и сите тука што ми се другари, вас што ве познавам, сите ве познавам заради музиката и тоа ме прави многу побогат. Ако не знам за нешто да молчам, ако знам за нешто да го кажам. Хип-хопот ми има научено, ако треба да кажам нешто да го кажам кратко и јасно. Рапот е вентил, човече, значи има луѓе што идат на утакмици, рецимо. Значи ние слушаме музика и правиме музика. Испукај се ти пола саат на микрофон да видиш колку ти е пубаво, разбираш. Значи им си се искажал, им си успеал да насочиш креативна енергијата. Како луѓе што сликаат, така ние снимаме рап и уживаме во тоа. Само можам да кажам дека е добар генератор на гнев. Значи можеш да го ставиш гневот и да го исфрлиш преку тоа. Доколку имаш некое мислење кое што е побунтовничко, револуционерно и ти не знаеш како да го кажеш своето мислење, тука е одговорот. Мене ми има научено многу. Бидејќи многу од артистите кои што ги слушавме ние, многу мудрости делат со публиката. И онака кога ќе чуеш одредена ситуација која што претходно си ја слушнал во песна и се случува во реалниот живот. Ние можеме да биде хардкор, андерграунд, на улица, на настап, било каде. Меѓутоа, кога ќе треба да им се објасни на луѓето, на повозрасни или на младичи што тек допрва почнуваат со хип-хопот, тоа што треба паметен пристап, не со сила, не со тепање, не со ножини, не со боксови, не со пиштоли. Паметно. Хип-хопот е памет, хип-хопот е сила. Хип-хопот на крај на кришта направил да не се осеќам сам. Значи знам дека некој во даден момент кога ми било тешко истата ситуација, некој е преживувал човек од Америка. Тоа од старт кажува дека на светов не си сам. Има луѓе како тебе кои што размислуваат на сличен начин. Хип-хопот помогнал да се социализираш. Ако е правилно искористен, ако не, оди во една друга насока која што не е убава за сите. Искрено сметам дека рапот е, нели, лирички најмокната музика од сите музики, значи највише се збори, секој, рачунај ти секој еден артист, секоја една песна раскажува некоја прича. Значи рапот мора да има поента, ако нема, ништо. Ако свати некој научи нешто дека треба да направи на некој начин, или добие мотивација или било што, значи дека раперите си ја завршиле својата работа. Веројатно ме научи да комуницирам со луѓето на сосема друг начин, така што и сега како да кажеме работа со студенти директно можеби има големо влијание, нели она што го научив од рапот, да кажеме популарен начин на комуникација со студенти, понепосредно да кажем, ослободен од секаков вид на академизам. Рапот е институција, рапот е љубов, треба да се штити, треба да се сака, треба да се почитува, треба да се прави од срце. Еве сега е период на Кали Југа, апокалипса се спрема, велат. Така да мислам дека Господ пред да го уништи светот ќе се замисли и ќе рече: абе има нешто добро овие луѓе што направиле, а тоа е музика. Значи некој го разбира хип-хопот само за да се опушти, само за да не мисли на нешто друго. Ја го разбирам многу поинаку. Ја го разбирам и како политика, и како религија, и како начин на живот, и како се. Пошто тоа е се. Не е ништо од тие, ама е се од тоа нешто. Како идеја, оваа музика треба да остави, ми оставила мене и треба да остави на младината порака дека не треба да само да седиме и да чекаме нешто да не се случи и да се чудиме зашто тоа не се случува, него убава шанса е за младите преку оваа музика нешто да дадат од себе, за себе и за другите. Ова е игра маратон, значи не е работата да истрчаш 100 метри најбрзо, треба да останеш во играта за секојаш.